Јас сум Драган Георгиев од Кавадарци и студирам на Земјоделскиот факултет со просек 9. Една од причините поради која го одбрав овој факултет е мојата желба да помогнам во развојот на оваа дејност во која гледам голем потенцијал. Сега знам дека ја направив вистинската одлука. Благодарение на субвенциите од околу 700 милиони евра, како и изградбата на откупно-дистрибутивниот центар кој помага во пласманот на земјоделските производи и програмата на владата за доделување на земјоделско земјиште на користење и програмата 50-50, со сигурност ја гледам мојата професионална иднина тука во земјоделието. Затоа ја давам мојата поддршка и енергија во новиот бранд кој носи промени. Македонија ќе успее.